Благодарам, председателе, колешке. Многу накратко. Се е убаво тоа, се подготвиле говор, ни го прочитавте тука, но поентата во ово собрание е да дискутираме, да учествувате во расправата. Вака како што се кажавте, па инвестиции, па нема проблем, па ние идеме напред, никаков проблем нема. Ја укажа преска кај министерот дали имаме потреба од прогласување на криза, но бев признавам малку саркастичен. Сега вие ми давате малку по друга страна да навистина верувам дали треба да прогласиме криза или не. Имаме ли проблем или немаме проблем? Како се ги инвестираме, трошаме пари, произведуваме помалку, плаќаме повеќе. Не е во ред. Ако неќете да учествувате во дебата со мене, барем послушајте го министерот. Самиот ту кажа дека имаме проблеми со транспарентноста, треба да се направат анкетни комисии, треба да се разговара. Укажа пред малку, ја мислев дека кон мене беше упатен, он знал каква грешка вие ќе ја правите. Треба ли го кажам примерот со возилото што он го спомна, за 2006 година наам. Но ние немаме чекори напред направен. Не можеме да правиме диалог на глуви. Нас ни требаат мерки, заеднички показатели. Ми велите системски препораки имаме за системски реформи, ми спомнувате 70 милиони резервен фонд. Они бара системска мерка, да направиме чекори, да направиме обновливи извори на енергија, да направиме нови централи, да зголемиме производството за терават, 2 теравати, да го немаме овој муабет за 5 години. Тоа не се системските работи. Не ни се за резервен фонд. Јас би укажал и на другите мерки. Би укажал и на предлозите што ги имавме со намалувањето на акцизите, на ДДВ-то што ги спомнавме и така натаму. За можете позитивни ефекти што ќе беше. Но не слушате за ништо тоа. Имаме цел серијал како се плячкаше Македонија и 100.000 евра, милиони евра како ни бегаат само во разлика меѓу дневна и ноќна потрошувачка на струја. Почнете од тоа, притиснете, побарајте одговорност, направете резултати, ќе подобриме состојбата оваа зима со електричната енергија. Ви благодарам.